По четврт пат сакам да ги демантирам сите изјави од бившиот дополнителен министер, односно заменик министер во Министерството за земјоделие, и да ги демантирам сите лаги што ги изнесе, како претходниот пат, така и денес. Сето тоа што го кажа, дека јас некогаш некого сум ослободил од било какво плаќање, е ноторна лага и невистина, бидејќи во ниеден договор никаде не се спомнува ослободување или било какво ослободување од било какво плаќање. Напротив, сите договори што ги имам склучено во Министерството за земјоделие се договори каде што концесионерите се обврзуваат на плаќање годишен надомест за закупнина. Сакам да напоменам дека сите договори се склучени претходно во време на владеењето на СДС и зад сите тие договори е потпишан нивниот министер Славко Петров. Во тие договори сите концесионери биле ослободени период 3, 4 до 5 години од плаќање, кои што договори истекувале во периодот кога јас сум бил во ова министерство. Обврска била да сите тие договори ние склучиме анекси, со кои анекси се задолжуваат сите тие компании наведени, не само тие четири-пет компании што ги вика бившиот дополнен заменик министер, туку ќе му кажам, еве, 140 договори се такви потпишани во Министерство за земјоделие, каде што сите тие компании се обврзуваат да плаќаат. Убаво е што денес ги има доставено, мислам да кажа, кривична пријава, и убаво е да се видат сите факти, но сакам да го напоменам дека ќе си ја сноси сета одговорност за сите лаги што ги има искажано досега. Дополнително сакам да го предупредам дека од неговата партија го злоупотребуваат и го користат за изнесување на такви лаги. Мој совет да си најде стручна правна помош, да не ги слуша многу неговите од партијата, бидејќи тие самите го лажат, и да земе еднаш да прочита еден од тие договори и да види дека никаде не е спомнато ослободување од било какво плаќање на годишен закуп.